втора категорија. Програми што може да ја вознемират малолетната публика. Се препорачува надзор од родител старата. Програми што... Драги мои пријатели и пријателки, добро вечер и добре дојдовте. Вечерва е емисијата посветена на вам. Поточно, си знаја до бурека и кога не сум злоупотребил емисијата во долги монолози и држење дрн-дрн јариња, празни муавети, ништо паметно кажување. И бидејќи ги испразним сите батерии, а ме дотепа и неколку таксисти кои решија, например, деноеве, бидејќи колата не ми е на располагање, а не сум здравствено добар да возам велосипед, па ми држаа лекции од една до друга дестинација за мито, корупција и тешкиот живот во Македонија. Пробав нешто да кажам, абе, кај си 20 години да се јавиш у емисија? Знаете како, давај ги, да ги замолам само од режија, ако може да ги дадете телефоните, виберот, тоа се што иде. Ке чепка малку повеќе околу стримот, да видам што ке... Ако нешто коментирате, не ве наведувам. Мислам дека животот во Македонија е прекрасен, струја имате, не платите радио дифузна, има за јадење и пиење, чварчиња ќе си купите, ракичка ќе си испиете. Што е проблем? Нешто окта ќе сме платиле, 40 милиона, ово, она, дрн-дрн јарење, изгореле луѓе, ово, она и така натаму. Не, ништо од тоа, мислам, тоа е само некоја пропаганда за овие што се против НАТО, ЕУ и против нашите, нашиот прогрес. Така што ги отварам телефоните и немам што да ве наведувам, што да ви кажам. Господинот Гевгеличанец, кој мислам дека 10 години се јавува во емисијата и никогаш не го разбрав, ама у ниједно јавување што сака да ми каже нешто, почне со цитати и така натаму, мој, па што сум кажал и така натаму. Вчера го пресеков среда јавување, бидејќи разговаравме со вештачката интелигенција со која мислам дека повеќе минате и не разбра во што суштина се случуваше, но знаете како, ние сме бумерска генерација, ние сме генерација родени 40-ти, 50-ти, 60-ти, генерално сме неписмени, слабо познаваме јазик, светска култура, компјутери, работа на компјутери, информирање од релевантни извори, сето, тоа е за нас непознато, генерално бумерската нација. Не сме глупи, но фрустрацијата дека нешто ни се пропушта низ раце, си ја компензираме со добра количина на убава, здрава храна и уште поздраво пиво, вино, ракија и тоа сето од деднаш. Телефоните ви се дадени на располагање. Стримот само да го погледнам за една милисекунда. Не се сомневам дека иде прекрасно, затоа што тоа е тоа.
најинтелигентната реченица во историјата. Сашо Тасев, поздрав. Мико, поздрав. Добро вечер. Добро вечер до вас. Поздрав до сите петорица кои не до сите 18 кои не следат. 18 души да ти се на маса у кафана е супер работа. На телевизија било малку. Добро, окей, собери ги ти у кафана. Ја можам да ги соберам. Е, ќе платам. Не, со шегом. Стори не со шегом, не е проблем. Кажете, ќе идеме. Ако некој реши да се јави во емисијата, бидејќи обично се научуваат негде околу 20, обично јадам бурек до што викаат србите, има таков еден до исцрпување, а србите го викаат до изнемоглости, одавде до вечности. Па негде ка околу 21 часот ги отварам телефоните. Сега, еве ви го мојот компјутер, еве ви амбиентална музика која е копирајт френдли, можете да слушате, а кој што сака да искоментира и така натаму, мејл, твитер, фейсбук, смс, голуб, писмоноша, депеша, жута дуња, зелен бор, било што користите и така натаму. Ја се одјавувам. Само добро вечер, ке ми го чуете гласот. Ако некој воопшто се јави во емисијата, нема да провоцирам, но еве ги редовните гледачи се жалеа дека немале свој доволно простор. Па еве, ке видиме. До 21 часот, ако има јавување, има, а ако не... Благодарам за вниманието. И уживајте во овие предели и телефоните и средствата за комуникација ви се отворени. Ја повеќе нема да говорам. Драги мои, немаме јавување, но морам да се јавам и да изреагирам. А обично сакам нешто да се дистанцирам и ќе се најде некој кој ќе ме малце мрдне од мојата летаргичност. Имено, една моја фейсбук пријателка, да го поздравиме Чичко Јанко. И, ето, една убава фотографија од едно прекрасно детенце кое се надевам дека еден ден ќе го запознам. Во Дубаче и проодува. Ема, како се вика? Ја не знам како можам да им бидам интересен. Не, уствари, не сум им интересен јасно децата, него имам долу джиджири миджири во мојата... во студиото, па може би име шарено интересно. Имаме гледач на линија? Да? Добро вечер. Добро вечер, Македонија. Добро вечер, Јанко. Одлично. Имаш емисијата, имаш 10 минути. Се надавам ќе ти бидат доволни. Повели и знакажи се се што сакаш, пријателе. Сповајте да се здрави жив. Повака прво би сакал да кажам на некои емисии вакви слични, години ме нанадат од кај постат вакви емисии, некои атеисти уживаат
да критикуваат, да напаѓаат православие, да напаѓаат наши оци и владици, а истите се жестоки бранители на криминалите на Заев и на СДС. Значи Заев и СДС и тие значи нивни функционери ги прават ангели небаре, а додека ако има тема за наши оци, свещеници, монаси, не знам, владици, тогаш се најжестоки критичари. Еднаш некои од нив искажуваат лицемерно лажат, викаат, јас сум православен, моето православие да не ми го чепка никој. А од друга страна па други коментират и викаат, јас сум атеист, не сакам кој ќе умрам, ни поп да ми дојди, дори оджа може да ми дојди, ма поп никако. И се такви се најдуваат, како да речем, повикани небаре, да коментират за православие. За православие. А поима нема ни од православие, ни од ништо. И сега, наши оци ревностни преко, дури ревностни, кои не ги знаат, ни ги виделе, ни в црква влегле, ни на богослужба биле, само слушаат некои клевети, лаги, попоите, чипоите, да ги прашаш, некои одни Филипа, некои, да речеме шо би кажеле дека веруваат во Бога, праше го за православие, освен чипоите, на попоите, друго ништо не зна, да кажам. На таа тема. Е, сега, што би кажал друго? Зато велам, и друго ми пречи. Еден новинар, не го спомнувам кој е по име, значи, така наречен новинар, ушива да наметнува вакви теми антиправославни. А истиот кажал во мој дуел, во негова емисија, порано кога ми дозволуваше с јавувам, кога исто така поставуваше теми антиправославни и ми викаше дури за им поставува тема антиправославна, ем јас, ако се јавам, ми вика, немој тука да шириш православна пропаганда. Јас сум агностичен атеист. Е са тој истиот таков, пак деновиве наметна антиправославна тема. Јанко, дали некогаш по вакви емисии имало некоја тема, јас немам антипатија кон една религија. Почит кон секој. Секој има право на избор. Но, дали имало некогаш тема антимуслиманска против очите? Дали некој муслиман се јавил да коментира, да клевети, да ги омаловажува своите очи? Јас не повикувам, не посакувам такво нешто. Но дали кај ни в то нешто може да се случи? Додека кај нас, некои безбожници, одродени во СФРЈ, толку се одродени и од македонско и од христијанско, и ако се постави тема на сега, полека се ближиме кон Ванник Божи, че има теми такви слични по вакви емисии по телевизиве, и нема да, и нема појма да има да изкоментират нешто за празникот, за Христа Бога, туку ќе знаат, попоите, чипоите. А додека нека се поучат малце, еве некои такви, ако ме слушаат, нека се запрашаат, зошто муслиманите нема било каде, било кога, не си напаѓаат своји очи, а преку тоа и својата вера. Е така, доста со тој синдром на самоништување, кој се изразува кај нас, ни го наметнали и душмани, и предавници, на многу начини. И би кажал, денеска така на јутуб отворив, за Кочо Рацин, или има некако еден документарен филм за Кочо Рацин. Кој губи Кочо Рацин? Убиен е оти бил борец за Македонија пред се. Тој значи е поет наш, великан, но исто и бил борец за македонска Македонија, за независна Македонија. Губиле, знаеме дека е убиен, во НОП, таму на Лопошник планина, а јас сум сигурен ако преживеал НОП, дека Кочо Рацин, Кузман Јосифовски пито, и многу наши загинати партизани, херои во НОП, гарантирам дека ќе беа убијани од Тито, од УДБА и СФРЈ, после НОП ќе завршија на Голи Оток, или во Идризово, како ќе завршија Ченто, Панко Брашнаров, Пирузе и многу други наши великани. Да го спомнам како го века и Трајко Попов. Трајко Попов бил тоа што е Меси, да речеме сега, во светскиот фудбал. Трајко Попов бил игрорец во Танец, ама бил голем македонец, чесен човек, патриот.
мислам дека во Ланголенд кај беше преку Танес или од Раштак игрорна група, таму ги избрале за најдобар игрорец. И замисли тој човек, македонист, чесен човек, е обесен, убијан во Изризово. Има документарен филм како го вика 11.10 и со борет затвореник за независна Македонија во СФРЖ, тој за него коментира и зборува. По исто време, мислам дека бил во затвор и брат негов, му дозволиле да се видат и со татко и со мајка пред да го обесна, пред да го убијат и селе тие да плачат. Тој им рекол Трајко Попов и вели на своите близки, не плачете, за Македонија загинале многумина, па и јас ако загинам не е некој голема загуба. Е такви великани, за жал, и по 31 година независна Македонија се табу тема, непознати. Замисли, Јанко, дали не е злоба, зошто е толку табу тема? Луѓе кои сакале независна Македонија, живот даволе занесе, СФРЖ ја јубила, СДС јубиле, УДБА јубила и тероризирала невини, чесни луѓе, пет срумички студенти. И по 31 година се уште да ни се, не знам, великани, некој си антихрист, шепцуеше Бога и Богородица Тито, што беше лажен комунист, црвен буржуј, голем луксузер, албаноман, најголем им даде Косово автономија, што беше чекор до држава Косово, имење на 10 родени албанчиња, да се шират, да се множат, да го преплават Косово и Македонија, таков некој да е се уште, не знам, поголем и од Господ, поче почитуван и од Господ, а Ченто, Панко Брашаров, комунисти прави, чесни луѓе, скромни, кои не сакале ни луксус, ни палати, ни бродови, ни јахти, ни били на ракници, ни на очари, ни пури, од Куба, да се уште табу теба во Македонија. А е докажено, од комунисти, после 91 година, се рехабилитирани и Павел Шатев, и Методије Шаторов Шарло, и Ченто, и многу други се рехабилитирани од комунисти кои биле имале срав да кажат вистина во време на СФРЖ, и сега се уште тие наши македонски жртви да се табу тема. Срамота е, бе луѓе, срамота е. Тие живот дале за нас. Ченто можел да прихвати привилегии, плата, живот, си, да биде некаде на функција, само да свитка кичма пред Тито, пред другите, и да си живе комотно. Ама тој би мен, тој за нас, за мене, за тебе, за деца наши, за Македонија, одбил се, прифатил мизерен живот на своите деца и сопруга, и прифатил затвор, измачување, терор, понижување. И се таквиот човек да биде таму тема, а некој си Тито, луксузер, кој како бек живееше 40 години, не 40 години, само го купеа, 35 во СФРЖ, тој да биде се уште не баре поголеми од Господ, некој си совршен. Прајќи се македонци, повикувам на помакедончување. Поздрав и вече на Македонија. Си гледа пейсажи. Бегај бе, човек, како да не си тормозиш мозок. Нема да ти се налутам ако излезеш. Окей. Му благодарам на гледачот. Реков дека ќе ви оставам и секогаш на почеток кој ќе се јави на емисија која ги отворам и кој ќе си ја затнам својата логореа, една од моите големи духовни борби. Секој што ќе се јави на почеток ќе добие максимален можен термин да се доискаже во се што сака. А во меѓувреме, ја навистина мислам дека ќе биде анака промашена емисија, но до сега, заради едно писмо и заради една шармантна дама, Иларија, која се вика, така ми рекоа, која ме следи и ме гледа, се надевам дека чичкото предходно неа ја исплаши, може малце подоцна да и најдам некој цртан филм или сега више, не знам што гледа, не знам што и е омилено. Маша и Медо? Телетабиси. Видела Телетабиси? Не. Добро е Телетабиси за нив. Не ги разбираат, но гледаат четири форми
кои прават репетитивни некои работи и интересни се. И покрај контроверзите на неписмената македонска раја која измислуваше некои работи, Телетабис е изворедна серија. Ја е след... Сите епизоди ги гледав со децата. Никаква замерка немам. Окей. Неколку интересни коментари. Да, еве ја сликата малце. Добро, следниот пат, еве, ветувам дека ќе ставам брада како Дедо Мраз да видам. Не, стварно ме одлепуе. Ја мислам дека еве вакви пациенти имам, знаеш, редовно, но деца да ме... Не можам да разберам. Окей. Ми прави, како да ви кажам, ми правите чест со децата повеќе од што било што. Но сега идам на мојата страна, само неколку коментари. Златко Македонец Иларија. Прекрасно име. Иларија. Оригинално, убаво, екзотично. Предпоставам дека има некои црковни корени, но не би го. Нека е жива и здрава. Златко Македонец Алексовски, вака вика на мојот стрим. Прекрасна зимска убавина, поготово да ја гледаш од топол дом. Да ги пофалам. Го појачава парното. Во овој студен период сум задоволен. Санде Сане Коцев вели, ово е малце еден постар гледаш, но мислам дека ме следи скоро деценија, ако не и повеќе. Ја мислам дека сум од 2009 година на Фейсбук. Мислам дека од тогаш ме следи. Санде Сане Коцев, колку што разбрав, он е бивши спортиста, борач од Штип и така натаму. Вели, Јане, одвој една минута, спомни утре за промоцијата на монографијата за најдобриот македонски спортист европски, светски олимписки медалист 77 година и најдобар спортист на Македонија. Санде, спомнувам, ама ако ти си тоа, уште поголемо. Да видам да не објави нешто. Санде, поздрав, да си жив и здрав, ама дај ми детали за што се работи. Ја средили колата социјалистката што светеше и Сашо Тасев ме поздравува. Добро, еве малце некако оние филтрите и забраните ги крена, па еве се повеќе и повеќе има коментари и лайкови на предходни мои објави. Например, се обидувам да ги забавувам малце како и во емисија, така и на Фейсбук. Еве, многу луѓе сум насмеал со следново. Да не се фалам, ама имам пари да не морам воопшто да работам до крајот на годината. Еј, кохихирихи сум. Еј, смењаво требаше да го вклучам. Еве, и мојов колега го изнасмеав со мојот афоризам. Се смее како Томи Ли Джонс кога глуми мртов. Директоре, кај за нова година? Прага. А ти? Дома. Најубаво. Дај ме у кадар. Знаеш како се смеат моите колеги кога ќе им кажам виц? Ово е штос од 60-ти години, бумерски. Шо е вицот? Плукнуеш од тука, плунката ти иде под мишки, која ќе дое под мишката за голицу и почнеш да се смее. Толку бил смешен вицот. Добро. Еве уште малце да ве насмеам. Како изгледа просечен македонски гласач? Дали ќе можете да го забележите штосот?
ќе ви дадам два цитата. Едниот е од Гоце Делчев. Идејќи видовте виртуелно дека не му ставаат, како се вика, на конјите што им ги ставаат за водење? Оглав, ја знам дека е тоа, ама не знам, може да е српски. Првиот е од Гоце Делчев цитат кој вика: човекот не е роб затоа што има пранги, човекот е роб затоа што е роб во главата. А Боб Марли уште подобро тоа го дефинира на високата свест и вика: got no chains round my head, but I'm not free. Немам пранги на рацете, но не сум слободен. Окей. Окей, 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 окей. Неќе се вратиме, неќе престанам тук уште малце. Уште неколку вакви смејења. На мојот виц кој предизвика обшта хистерија меѓу моите колеги, да не се фалам, ама имам пари да не морам воопшто да работам до крајот на годината, имам добар коментар од пасторот Филип Иванов. Број ме ситно до новата. Добар падре, добар, добар. Или Златко Бучки кој вика: едва и чекам да се обогатам, па на сите да им кажам зајави парите, биди само жив и здрав. Окей, да видиме на Вибер нешто ми стигна. Поздрав, Јанко, бе воодушевен со начинот како што ти имаше пристап кон вештачката интелигенција на начин да со самото поставување прашања твој или на гледачите популацијата доаѓаше до одлични сознанија кои што беа навистина интересни и во еден дел и поучни. Затоа би сакал да и во иднина барем 30 минути од твојата емисија да одделиш за вештачката интелигенција. Впрочем, има многу теми, прашања кои што се многу интересни, па и од време на време комични кога интелигенцијата нема одговор или го има или не е реален и точен. Голем поздрав и сепак да одиме напред со новата технологија на комуницирање, од кој што и секој може само да си го надградува општото знаење. Секој е добро и ви посакувам наредната година да биде многу подобра од ова. Ти благодарам, Мирослав Антовски. Вештачката интелигенција ќе биде вклучена постојано во секоја моја емисија. Нема стално да ја користиме, но отприлика ако на некој постави некакво прашање кое не мора да биде, па чисто како консултација да видиме што би одговорил некој на ова. Ја, например, не ја проверив дали знае за короната, за разните болести и колку информирана за тоа. Затоа што ви кажам дека е тоа систем, ларгичен систем на асистент кој треба да ни даде информации, но кој е ограничен со информациите до она што луѓето кои го формирале. Океј, бидејќи немаме во моментов јавувања, телефоните ви се ви се отворени, но добив една сугестија во овој момент. Добро, во ред, ќе ја прифатам. Топ 10 жени во IT индустријата во 2022 година. Да ги спомнам, значи ова се дамите кои оставиле трага во IT индустријата во Македонија. Светлана Кордумова, фаундер и CEO на Pixile.ai, Делфина Јовановска, Марија Најдова, Александра Митревска, Нина Геометриева, Моника Симјановска, Елена Икономовска, Калина Трајановска, Катерина Трајчевска, Елена Миовска. Ова се дамите
кои според некој, немам точни податоци, но еве, ги спомнавме, ако некој стручен тим или така натаму и така натаму решил да ги спомне, апсолутно, поздрав од мене, честитки и до година уште повеќе дами во IT индустријата. А режија можеме да идеме во амбиенталниот дел додека некој не се јави. Ако не се јави, ќе дребеме. Еве, од режијата добиваме информација дека имаме гледач на линија. Со задоволство ќе го вклучиме во програма. Можеш и мене во студио да ме врати, да ме телепортираш, те молам. Добро вечер, повелете, дали се слушаме? Како не, зашто викате радиоаматерите Q5? Како? Q5. Q5, окей. Да. Драг пријателе, драго ми е што те слушам после извесно време. Јанко, чакам да ми се оваше нашо се, најобично. Значи, збори си, програмата е твоја, кажеш си се што сакаш, а не гледачиве, убави пейсажи ќе им пуштаме да гледаат и тебе да те слушаат. Може така? Може. Жена ми даваше рапорт тука. Едни девојчиња со коњи по шуби да водеа пред 3 минути 3. Па друго нешто и така, вика, чека да се јавам на колку слушав од другар ми тале, што збореше, го поздравувам. И ако малце сме лјути со тале, ама нешто ќе му опростиме. И он веравато мене ќе ми опрости. Па ја като ти кажам, пошто речко ја во град, одам денеска, без во Даре Жамбас, имавме ние цивилните инвалиди од војната во Македонија, 50 годишница одбележувавме. Го чекавме долго време председателот Тендаровски да ни дојде. Денес куте, викам, отиде годината на председателот, му викам, Душенешевски, викам, не отиде годината, ќе влеземе у 52-та, викам, година, односно 51-та година, викам, а пејската уште не одбележаме. Така да денеска, ете, имавме свечена седница, одбележаме 50 години. Добро поминавме, убаво поминавме. И беше представникот само ръководител, шефот на кабинетот на Министерството на социална политика. И што да ти кажам, нема проблем, све имаме, што ни треба, све имаме, значи. Ако ни фали нешто тука, биле и една во година, ќе го надогнадеме тоа што сме изпочили оваа година. Ама за жал, Јанко,
а и за среќа од другата страна, ова дружение е формирано 1970 година. Ние сме деца повредени од воен за останат материјал од Втората светска војна. И ние се формираме група интензивасти, 7-8 души, уше 570 година. Ајде ќе се деформираме дружение, от все почесто и почесто от непознати предмети настинува, настрадува много деца. Така да успеавме последната жртва, да речеме, здобиен со инвалидитет от 72 година на Вазија. Навака не сме имали, само сме ги уградили нашите права, нашите бенефици, нашите она да надохраниме што сме изгубили. Така да денеска веќе се помаса и помаса од тоа време 1200 отрилика не имаше. Сега едва брат да иде околу 250-300 сме останали. Кој е најмладиот не иде 62-3 години. А најстариот не иде 96-7 години, а најстариот член. Така да живееме активно, учествуваме во спортски игри, учествуваме најомилен спортни шахот. Тука сум и ја, имаме и атлетика, више бој, пикадо. Тие работи имаме во рамките на нашите способности, односно останато што можеме да го тоа искористиме. Имаме добро разбирање од владата, не само од овој општ збор. Се извинувам. И така да се дружиме по едно 3-4 пати годишно на така навака. Така, ајде сега ќе ставаме мирување за до март месец, ама кој ќе почнеме да имаме годишно собрание. Да те прашам, кажи ми, колку внуци имаш околу тебе тука? Не, моментално тројца. Шо им купи на внуците за нова година и шо ќе им купиш? Или немате таков обичај вие албанците? Прашувам. Ако нема, во вторник ќе земаме последни дена пензија. Не е битно, дали, ама и така треба да одам до Дьорче Петро да земам пензија и ќе ги земам. И што сака да взима ту, мислам, она старата нама Веролија, не знам која... Од Кипер? Кој маркетија, не знам. И има тамо пакети, бирајте дете што ви душа сака. Е, така дедо треба да прави. Е, а што сакаат така, они? Пакетчиња, чоколадо, што ќе им земеш? Ами, гледат најмногу, они современи, ја не се разбирам многу тие, многу појде се разбират од мене, современи артикли кои се произведуваат од разни чоколада, од разни благи работи, а и плюс нешто слики, ако има такви работи, сакаат многу. Телефон тројцата си има секој свој, меѓутоа, тука многу ви карам, ама многу ја го ви карам. Се скоро читав, добијам място од Загреб, од Подгорица, од Нови Сад, литература добијам. Чединја снимани, има разни актуалности на светот што се случува од култура, техника, карактеристични места и така натаму, од кои медицина и здравје има. И сега читав едно одломок многу краток во врска со телевизијата, со мобилните телефони, односно паметните телефони и таблетите. Многу е лошо што за прв пат од пред 15 години навака се појавува болест кај детава суво око. Ајде да оставиме тоа за друг пат, малце позитивни да бидеме. Ја да те поздравам, ќе се
ќе збориме. За тие работи да оставиме некоја друга емисија, да. Маце да оставиме свечој, важи? Кратко, што многу децата ги оставаме на мобилните телефони да играат. Тоа okay. Ти благодарам за јавувањето. Малку оние вештачки солзи можат да го решат проблемот. А на линија го имаме господинот Благоја на Вибер. Не вклучува камера, добро, во ред, но ќе ја вклучам јас. Добро вечер, дали се слушаме? Се слушаме, добро вечер. Повелете, во програма сте. Јас прв пат се јавувам во вашата емисија. Не знам колку е познато моето име и презиме Благо Ивановски, поранешен председател на Унијата независни синдикати на Македонија, меѓутоа сега се јавувам во една друга улога. Сега сум пензионер и сум председател на местната заедница во село Ржаново, Струшко. Сакам да зборувам за еден конкретен и реален проблем кој сите не тишти до тој крај, областа Малесија, може да сте слушнале. Тоа се 7-8 села во планините горе Стогово, Караон. Имено, локалната Ласо Струга и Евана на Македонија постојано не обтужуваат за плаќање на улично осветлување во нашите населени места. Зашо се работи? Таму во тие села во главно има луѓе, еден сум јас со тие што имаме куќи, што сме ги наследили и таму сме негде отприлика 5 до 6 месеци. Заради тоа што нема постојано струја, ние повеќето село одлучивме и си купивме со наши пари, значи во црквата, зашто нема места да заедни за средства што собираме во црквата, и си поставивме соларни панели, односно сијалици, улично осветлување. Во моментот, ќе зборувам само за Ржанова, иста е ситуацијата и со останатите, постојано добиваме опомени од Евана дека не ги плаќаме, а всушност во моментот во Ржанова функционира само две сијалици, и тоа ако се исправни од Евана, а сите останати се наши, со наши средства купени сијалици поставени на сончева енергија. Јас како председател, заедно со колегите во раководството, поднесовме писмена представка и до локалната управа и до Евана Македонија. Верувајте, се уште никаков одговор нема. Верувам. И понатаму ни се јавуваат од кол центар таму некој си од Скопје. Добро. Постојано ни се закануваат. Што ви се закануваат? Молам? Што ви се закануваат? Ни се закануваат дека ќе ни исклучат електричната енергија, иако нето потрошената електрична енергија редовно си ја плаќаме. И од средината, негде почеток од средината на октомври, рачунајте до 1 мај, таму воопште нема ни еден жител. Која е логиката? Ве молам, една услуга што не ја добиваш, не си присутен, те оптеретуваат да мораш да ја платиш или ќе следат тужби, па камати на камати и така натам. Јас, првата инстанца, јас се представка доставив до локалната и до Евана, меѓутоа, следниот чекор, планирам да представка до Народниот правобранител да поднесам. Како се вика општината? Општина Струга, а областа, селата се викаат Малесија. 8 села се тие македонски села кои се исклучиво со македонски населени. Немаме и никаква инфраструктура, значи патишта немаме. Ние со своји средства ги поправаме, а операторите на македонски шуми ни ги пропастуваат. Конкретно ќе ви кажам и за село Тржаново има 100 активни извори и 5 реки, а нема водовод. Рачунајте колку води грижа државата за ваквите рурални средини, кои што се еколошки чисти, незагадени, и се трудиме да ги одржиме такви. Меѓутоа, никој со прст не мрда, а сега нечам јас да го обвинам локалната Струга, меѓутоа да појдиме во селата кои се населени. Господине, вака,
Очигледно дека сте работеле со институции без див зборите, не можам да ви да. Суфрлам да ви поставам под прашање. Каков е одговорот од вашата општина? Дали побаравте прием кај градоначалникот, кај службите? Да ви кажам, никаков. На писменото барање за разговор во врска со оваа тема, немаме никаков одговор. Окей, сега да нагласам, градоначалникот сте побарале, Нерко. Но градоначалникот ве нема удостоено ни со одговор. Така? Ни со одговор, добро. Ни со одговор и сега повторно поднесов барање за прием кај градоначалникот. Повторно. Так. Писмено барање. Добро. И сега ќе очекувам да видам, нели сега се носат буџетите на локални единици, и сакам да се видам пред да го донеса буџетот со цел ако може да се влези со некакви средства дали за патот. Ако не е тајна, колку ви е трошокот што толку вака ве вади од нормала? Па да ви кажам, ако земите во предвид дека во просек сите што сме таму имаме пензии од 10.000 па до 16.000, мојте замислите ставката месечно од 150 денари не е баш мала. Така, разбрано. Добро, ја ви стојам на располагање. Ако има некој позитивен развој во ова, јавете се. Ако нема, исто така, јавете се. Па да направиме, нели, следниот пат би било уште поубаво и по-драматично, ако ја вклучите камерата и со ваш лик, така да ќе можам да го извадам, да го ставам посебно, да го преземат и други агенции, и да се слушне вашиот глас уште подалеку. Дали можете, извинете, јас да ви кажам да завршам со овие писмени и до народниот правобранител представка ќе поднесам, би сакал, како цема, ако ви е интересна вас, би сакал во иднина, дури би дошло и физички би присутствал во вашето студио, да, и ако треба ќе повикам и колеги, председатели на местните и од другите села, ако треба и повеќе луѓе присутни, оваа тема малку да ја мелиме во јавноста, се мислам дека некој може би ќе се сети дека имаме проблеми така. Верувајте, ќе треба логистички многу долго време и многу енергија одзема за гостување во студио и седење и дремење у студио. Техникава ви овозможува, стајте го телефонот, уклучете ја камерата у овој момент. Да имавте уклучена камера, еден саат ќе ви даде веднаш простор во емисијата. Ова е покане и за сите. Така да Скайп, Вибер, и инсистирам се повеќе и повеќе на тој начин да ги правам интервјуата со исклучоци на некои, да речам, повисоки политичари или спортисти или уметници. Немој да замерите, но ја ви благодарам. Следниот пат, ако се јавите и по големо друштво, соберете се 10 души, уклучете камера, ќе ви ја дадам цела емисија, 120 минути. Многу полесно, многу побрзо, многу побезболно, од што да договараме во студио, патување и така натаму. А истиот ефект ќе биде. Ви благодарам многу. Надевам дека после новогодишните божични празници ќе имаме таква можност преку вашава емисија да ги изложиме сите овие проблеми. Добре дојдени. Благодарам лека ноќи и пријатно. Како што забележувате, ја веќе малку подолго ги одбегнувам интервјуата во студио. Имено, малку забораваме што преживеавме две години. Малку заборавате колку сум јас изложен секоја вечер на стрес, на водење на емисија и така натаму. И малку се повлекувам од тоа инсистирање во студио. Но затоа, мислам дека нема човек кој нема мобилен телефон, кој нема Вибер, кој нема Скайп, па дури и преку Фейсбук можете да се вклучите во секое време. Да дојдете во студио, двајца таксисти ме исцедија деновиве, со инсистирање да дошле у емисија, да збореле за некаков си нивни проблем. Иако тие проблеми генерално се елаборирани, но, знаеш како, луѓето се себични. Они не гледаат кога некој ќе се јави или слушаат или даваат поддршка. Само која ќе ти дојде тебе тешкото,
Е, тогаш се реагира и се бара прием кај мене во телевизија, он да објасни. Викам, дали сте свесни дека ако вам ви направам преседан со вашите судски пресуди, кои јас сум абсолютен аналфабета, да читам пресуди, институционални, не знам, ово, она, ваму, таму, те не знам, ово, она, и што ти ја знам, па да ги разберем. Да ја сте некоја јавна личност од обшт интерес кој сите го знае, но бидејќи не сте, јавете се по 15, 20 минути, пола сат, 1 сат, Скайп, Вибер, кој ке ве, како да ве објаснувам сега ја 1 сат на директорот, газдата, уредникот, бидејќи не ја правам сам емисијата, сум дел од еден колектив, да му објаснам кое е што. Ја не морам да објаснам која е јавна личност, ако речам Перо Антич ми доаѓа. Ја не морам ни да прашам за тоа што бил имал настап, но вие како анонимни и така натаму. И не треба да ви е навреда. Ако ви е навреда, уопште не ми се обраќајте. Но, ако сакате да си искористите простор, веднаш, вака, инстант, дури и без да ми барате најава, ако имам комуникација со ова и се јавите вака, вие сте во програма. Еве вие емисијата, не е проблем. Уште една работа за овие 22 години колку ја водам емисијата. Не правам средби со никого пред емисија. Да се договориме шо ќе збориме. Како бе да се договориме? Кај го има тоа? Кој ви го прави тоа? Кој ви учи? Од каде ви се тие идеи? Или ќе ме брифира, ќе ми кажуе некој ово она. Дечки, ако имате проблем да застанете пред камера, окей. Ако се сомневате во мене, во ред, ако не знаете како ја постапувам, 22 години како ги водам интервјуата и со каков респект и почит имам кон соговорниците, воопшто дај не ми се обраќајте. Може да се видиме после емисија. Пред емисија може само да ми испратите CV, за која тема и да видам дали тоа завредува во општ интерес, да му одвојам некому студио, да викам техника, двајца камермани, дополнителна логистика, затоа што е од општ интерес и така натаму, и така натаму. Skype, Viber, Messenger, па дури и Google, Gmail постојат, како? Мирц. Може и Мирц, може. Телеграм нема видео кол, нема. Мирц, може Мирц. ASL.PLZ. H6 location, те молам. Добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер. Малце се зазборев, мислев дека не. Да. Само направи еден подолку. Леле, Гевгелио, ти реков да, јави да. Се у 8 саат. Зашто у 9 саат ми се јавиш? Ама, да ги направам. Нема, ама. Вчера ти реков, извини, вчера ти реков, дали вчера ти реков јави се у 8 саат денеска? Епа, Јанко, да ти кажам... Зошто не се јави? Не, нема епа, Јанко. 10 години ми држиш... Демагогија ко вештачка интелигенција што никој не те сам не се разбираш па камо јас да те разбера. Викам еве ќе му дадам на човекот пола сат ќе му дадам од 8 до 8 и пол и пак се јавуваш у 9 сат. Не може бе пријателе. Еве, не може. Прости. Фала, лека ноќ и пријатно. Знаеш што ќе има сега? Еве, место тебе. Место тебе ќе има ова. Парапапапапапа. Продолжетокот на цртаниот филм подоцна, бидејќи имаме гледач и добро вечер и повелете во програма сте. Добро вечер, Јанко. Поздрав до тебе и до твоите гледачи. На вашата телевизија. Јас би сакал само нешто да ти пренесам. Вчера на комората на Занесчи на град Скопје имаше јубилеј 90 години
од незиното постоење. Повтори режија малку погласно, не го чув за што се работи. Значи се работи за јубилеј на Комората на зенеци на град Скопје од 90 години. Така, така. Да. Да. Добро? И многу ми е криво што ние тоа од Комората прекрасно го организиравме. Холидејн. Имаше представници од јавниве гласови телевизиве, имаше новинари, министерот за економија беше тука, министерот за образование, представници од средните стручни училишта и така натаму и така натаму. И може да замислиш од сите тие телевизии единствено што се појави министерот за економија да објаснува како дај го компјутерот да објавиме. Данил Арсовска објави дека денеска Зарничиската комора на јубилејна манифестација каде се обележаа 90 години од својото постоење на град Скопје, му додели признание за придонес во развојот на Зарничиството. Зарничиите, да ја прочитам, нели официјалната и имаш простор после, Зарничиите преку Зарничиската комора за со исклучителен тим во минатата година соработуваше со град Скопје, што успеавме да отпочнеме со реализација на нови иницијативи. За работите кои од раководството на Комората беа посочени како важни, обезбедивме поддршка, отпочнавме со креирање и реализација на нови мерки и финансирање на занаетите во изумирање. Океј, те молам, продолжи. Сега, мојата критика и незадоволство е тоа што не се одлучили, како да кажам, дали нема време овие телевизиеве да ова го дадат во јавност. Баш и мегајле. Па како, пази, нешто да обстојува 90 години. Значи 90 години да обстојува и да обстане. И да биде една од најјаките комори на нашиот регион, земајќи од Словенија, Хрватска, Србија, Албанија, Бугарија, значи признати се од Германија, признати сме. Имаше допис од нашиот пријател од Кобленц, од Комората од Кобленц, кој што јавно тоа го кажа пред сите гости, испрати писмо. Ние, значи, нашата работа не се сведува само околу занечистото, него се сведува околу едукација на ученици во средни стручни училишта, кај нас доаѓаат на пракса деца во нашите работилници. Ние сме активно врзани со голем број на тие средни училишта. И таа незаинтересираност, Јанко, не можев никако да ја објаснам и да ја сватам. Не стои партија зад вас, бе, пријателе. Не стои некој каде што... Сваќаш, јасно ти е, јасно ми е и на мене, но јасно треба да прашаш. Е, да. Стварно, зашто сте ретардирани, дебили и дегени? Затоа што работат по нарачка. Затоа што или работи за една партија, или друга партија, или трета партија, и само тоа го интересира. И после глумат, нели? Што ќе кажете вие? Ние денеска... И тоа е. И тоа е. Демагогија. Баш и мегајле. Многу, многу ми беше криво. Пази. Па и мене ми беше криво. 20 години јубилеј правев, еден новинар не се заинтересира. Сори, се заинтересира една моја колешка, уште една, две колешки се заинтересира и толку беше. Толку беше. А сите цела плејада новинари и медиуми овде добиле поддршка, поминале кај мене. На мојот јубилеј мува не ги полази. Зашто? Па овој не игра со овој, овој не игра со оној или не игра со овој. И тоа е. Ајде, ајде, јас сум поединец. 90 години комора. 90 години комора. Колку луѓе стоеле во оваа институција и што ова значи за Македонија? Мизерија, Јанко, беда. Јанко, значи, позади нас стојат во град Скопје на 2400-2500 членови за нечи, кои што имаат, помножи го тоа со 3-4 вработени, значи тоа е огромна маса на луѓе. И ти јавно да не дојдеш, потрошија 5 минути за некој тамо
Бугари или не знам што, тамо што се жалеле, што кукале, што плачеле, нешто неважно, нешто споредно, нешто што не може да се спореди со, а за нас не сака ни 30 секунди за Медицинска комора да илустрираме. Да. Свано сум многу револтиран, толку ми беше тешко на душава, стојат страшни резултати позади нас. Ајде, те молам, еве, јас сум еден од тие новинари кои не иде на терен и немам што да се правдам, но се што ќе добијам како информација го пренесувам со задоволство. Кажи ми, дали си ти дел од Занаетчиската комора на Македонија? На Скопје? Да, јас сум волонтер тамо, мислам волонтер во смисла на помагање на комората, иначе член сум веќе 32 години. Дали си и ти занаетчија? Ако... Занаетчија сум, затоа и ме боли, да не сум... Кој е твојот занает, ако не е тајна? Или не мора? Не, автомеханичар сум. Добро. Значи, и автомеханичарите се во... Аха, не е само екзотика, кондураджија... Не, па тоа е, бе, не, бе, Јанко, тоа е најболното. Тоа е најболното што... Не ни знаеме кои се... Извини, молим се само. Да, асоцијацијата за занает кај нас, го ќе се рече за нечија, и одма асоцира на чекич, на клешти, на нешто прљаво, на нешто валкано. Тоа, кај нас е страшно, бе, кај нас има креативни занати. Кај да се завртим околу нас е занат? Дали било тоа компјутерите, дали биле системите, дали било građevinata, дали било кројер, дали било фризер, дали бил педикир, маникир? Че се е тоа за нечисто, се е тоа рачна работа, не разбираш? Значи тоа, кај да се завртим околу нас, бе, а кукаме, немаме луѓе, мајстори, немаме за нечи, немаме ова, немаме она, немаме она, а види на што се... А доаѓаме до тој степен, што веќе и кај нас, како во Бугарија што се случи, го им ги дадоа тие слободни патувања по Европа, па Бугариве сега немаат дома кој да им монтира шолја или веце и така натаму, тоа истото сега се случува кај нас. А организираме базари, организираме семинари, имаме работилници во самата комора за филигранство, значи млади деца доаѓа се едуцира, не само млади, него и луѓе кои што завршиле факултет, кои што не може да најдат работа, па сакаат да си најдат преквалификации правиме. Тоа е на ниво, затоа сме признати во Европа, затоа и сите сакаат со нас да се работува. Жалосно, Јанко, жалосно, не знам што да ти кажам. Обука преку комората, обука за пекар, мајсторски испит, реализирање на обука за обучувачи за пристап до финансии и бизнис алакти, теоретски дел за обуката на мајсторски испит за фризер, обука за филигран, педагошко-андрогошкиот дел за обука на мајсторски испит за фризер, обука на чираци во рамките проектот на USAID за развој на деловниот екосистем, реализирана обука за фризер преку оперативен план за активни мерки, подготовки за полагање на мајсторски испит за фризер во Занаетчиска комора, успешен крај на 6-месечна обука за филигранист и така натаму. Браво, браво, браво. Што све човек може да се обучи кај вас? Еве, ова пекар е навистина интересно, например, со храна. Видовме доста и за фризер. Дали е тоа повеќе од интересот? Што народот сака? Што луѓето бараат да се обучат? Еве, веќе промотивно да збориме. Да. Доаѓаат кај нас млади деца кои што на некој начин, разбираш, работеле на црно, работеле нешто измеѓу и сега сака да си отворат бизнес. Доаѓаат кај нас во комората, полагаат, си добиваат уверенија со кои што се може да си го отворат бизнесот и да си работат легално. Значи, со тоа работиме за симнување, намалување на црната економија, заботењето на црно. Имаме вработени женски кои што се правници, економисти, кои подмагаат во секој поглед, дали во соработка со управа за приходи, дали со инспекции, даваме насоки, начини на кои другар, што... Другар, може ли ја да дојдам и да се научам бурек да правам? Да се обучам? Можеш како да не можеш. Можам. Како?
ако да не може, па што треба да направам? Па затоа се тие мајсторски испити. Има за нечии кои што имаат мајсторска диплома, а доаѓаш во комората, ти наоѓаме мајстор кој што можеш да се обучаваш, разбираш? И успеавме преку заводот за вработување додека е на обука кај нас, кај мајсторите, дури и добива и парична некоја надокнада, си добива сертификат и со тој сертификат се отвора дуќан. Ја не барам никаква надокнада, ако следи не знам каква, што ти ја знам, ја донирам, чисто да го научам, пошто имам добар фат за правење леп и со тесто, ама не знам бурек да направам, чисто од идеолошки причини. Каде тоа треба да го направам? Во некоја, ќе ми најдете мајстор во некоја негова работилница каде што он ќе? Да, да. Така. Така. Да. А треба првин да се пријавам кај вас, така? Да, доаѓаш во комората каде е комората лоцирана? Бит Пазарска. Таа е на убава зградичка со охридска архитектура што е на влезот на Бит Пазар. Така. Да. Готово, јасно ми е, знам кој е. Таа зграда сме ја направиле ние, уствари јас сум релативно млад, да речеме, ама постарите колеги со нивни средства ја имаат направено зградата. Дали може на пример шивач да се обучи човек да шие, да работи? Како не може? Може и тоа. Браво. Да, значи, јако. Скоро сите занаети. Дали сите, па има некои стари занаети, на пример, не знам како се вика оние што изработува бакарно, калаисани садо? Има, значи има тука во чаршијата што изработува тие што се папуџи, шеширџи. Има лимари. Дури, значи, ако отидам, ќе ме пратите негде чирак да бидам во суштина, така? Е, па сега чирак не можеш да бидеш, чирак обично дете кое што завршило средно, или од. Али имаш определена доквалификација, преквалификација, како да ја наречам. Да. Кажете ми, колку луѓе станале, колку занаетчи ние имаме во Македонија? Овака се, значи, пред, слободно да речам, 7-8 години се формираше Комора на Република Македонија. И во таа Комора на Република Македонија членуваат регионалните комори. Скопската, Штипската, Велешката, Битолската, Прилепската, Охридската, Ресенската, Тетолската, Гостеварската и Кумановската. Она Кумановската, мислам, Крива Паланка и тој дел го зафаќа тамо. За Скопската, ти кажувам, дека има негде околу 2400 и нешто членови. 2400 членови? Да. Вау. Да. Тоа се членови, значи тие се собственици кои што дали збориме за Скопското занаетчиско здружение или се македонско? Да. Не, збориме за Скопското. Скопско. Дали постои општо македонско на државно ниво или таква? Да, постои, таа е републичка. Таа е републичка. Таа е републичка. Да, така. Таа е понова, предпоставувам, така? Таа е понова, да. Браво. Таа е понова, со помош на пријателите од Кобленц, од комората од Кобленц, имаше еден проект и треба да се пофалам за тоа што да? Во средното училиште Тане Цаневски, што е за пекарство и така натаму, на времето донировме работилница за пекарство. Так. За да можат учениците да самостојно да извршуваат работата тамо, значи комплетна работилница без да, за пекарство. Ако спомнам кај нас малце, ние сме малце балкански простаци, најстариот занает на светот, ќе ме сватат погрешно, најстариот занает на светот е ковачкиот. Дали постои најстар занат од каде што почнува и цивилизацијата на човекот е ковачот, тој што топел железо и ковал. Да. Значи, правил малку остана од тоа, така? Многу малку, да. Многу малку.
Многу малку, затоа што на некој начин нивните услуги се квалитетни и добри, ама ова институција... Нема побарување на пазарот. Па нормално не може да биде конкурентен со она што ќе се донесе од Кина. Тоа нема вредност, нема јачина, ама ефтино е. Кажи ми, кои се најновите занаети? Епа, еве да ти кажам, значи работиме сега со обука на мајстори за соларниве панели, за фотоволтаиците. Значи модерни занаети. Разбираш? Браво. Пошто ги спомна и компјутерите, после викам, чекај компјутериве, па и не се одчера, и што има поново, еве, фотоволтаици, монтирање и така натаму. Браво, значи, секаков апгрейд на она што да. Пазарот го побарува. Точно. Браво, браво, мислам, фала ти што ми се јави, ме свести, ми отвори очи. Еве, сега уште една информација само ти дадам. Те молам, до крај на емисија, до крај на емисија да збориш. Ти ја давам цела емисија, колку сакаш зборите, молам. Во училиштово што е за Петрушевски, Боро Петрушевски во автокоманда, кај што излагаат деца од автоструката, значи механичари, лимари, автолакери и така натаму. Така? Пред некоја година успеавме да донираме цел комплетна работилница за мехатроника. Мехатрониката е нова техника сега. Повтори? Мехатроника. Значи, тоа е фузија на механика, електроника и информатика. О, браво. Добро. Да. Мехатроника, и, така рече. Да, мехатроника, да, точно е. Исто така, таму правевме проект за нови професии. Значи, каросериски механичар. 3 години трае школувањето, кај што ученикот учи и да биде и лимар, и да биде и спремач, и да биде и фарбар. И тоа го правевме со Министерство за образование, оформивме нова паралелка, кај што наставата требаше се одвива 50-50, 50% на училиште, 50% во работилница кај занечи. И тоа беше многу успешен проект, затоа што тие деца што завршија после третата година, голем број од нив и си најдоа веднаш работа во работилници за кај што работеа. Дали... Што секој... Аха. Повели. Дали, еве, ми се отвори, например, Охридски бисер филиграни, која постои од 28 година. Дали ти паѓа на памет кој е може би најстар дуќан или занетчија кој се уште дуќан функционира и така натаму? Во Македонија ова е прилично, нели, ова е повеќе од традиција. Ова за некоја година 100 години ќе прослави. Да. Е па ние пошто имаме и златарска секција, значи така? И тука имаме стари мајстори кои што долги години генерации со генерации ги пренесуваат занаетот. Да речеме сега релативно млади деца кои што се на трговија, али има и голем број на стари мајстори кои што се вика од Кујунџи, па дошле до златари при изработка на прстени, накити и така натаму, затоа што и преку комората наша на времето си идеше во Италија на до едукација на мајсторите, пошто Италија е држава која што располага со голем број на такви производни инки, фабрики, да ги речам, мини работилници, кај што се прават прекрасни накити. Така да и тука сме од добра состојба. Голем број шашијата, златарите, тие се членови на управниот одбор на комората. Значи, комората, ако ми дозволиш, комората е непрофитабилна организација. Таја има преседател, кој што е волонтер. Имаме управен одбор во кој што членуваат преседатели од сите секции, значи тука можам да ги набројам златарска, пекарска, сладкарска, автомеханичарска, дрејарска, браварска, електроменска,
18 членови се во управниот одбор, кои што се сите волонтери. Значи, за тоа нема никаква надокнада, него чисто од желба да таа се функционира и плюс си имаме вработени кои што работат у комората и кои што се грижат за нечиите. Значи, кај нив може, ние први почнавме со едно шалтерски систем. Кај нас доаѓа за нечија кој што сака да регистрира дуќан, стане за нечија. Кај нас остава само документите, фотокопија од лична карта, за 7 дена он добива одобрение за работа со банкарска сметка, со печат, све комплетно, значи он нема што да шета по институции. Нашите вработени му ја завршуваат работата. Значи тоа е ретко се наоѓа во држава такво нешто. Кај нас се води книговодство за занечиите. Значи, ако некој книговодител взима по 100 евра или 50 евра, кај нас е тоа минимално, не разбираш. Значи, ја преми и таа услуга. Водиме книговодство, пресметки за плати за занечиите, за доприноси. Контактиаме нон-стоп со управата за јавни приходи, секои нови закони, се бориме за занечиите, ќе се донесат, нели имаше подано закон кај што до 1 000 000 денари требаше да бидеме деде во обврзници. Па ние успеавме со договор со управа за приходи со Министерство за да тоа го зголемиме на 2 милиона, да не бидеме дел од нивната даношна политика. Еве и сега се измениве со овој новиот закон што е за одоначување, кај што се додаваат некои даноци додатни, тоа не важа за нас да не чиите. Значи, сакам да кажам, активни сме, благодарение на вработените, кои што се многу амбициозни, вредни луѓе и заинтересирани се за да може да обстанеме како организација. Иначе, ако не бидеме здружени, ако не бидеме единствени, многу лесно ќе не отсистате. Многу лесно ќе не отсистате. Веќе ти кажам практичен пример. Мили со промена вас. Рикната Југославија и така натаму дојде од нашиот систем и почна фабрики да се затвараат. Значи се затварија милион фабрики се затворија. После тоа дојде до некој процвет, да речеме. Се отворија приватни фабрики, приватни бизниси. Дали било тоа сервиси, дали било работилници. А што мислиш, од каде дојде работната сила? Од кај нас за нечиите. Имава малце поголема платежни средства. Можеа да качат 50 евра поголема плата и дечкиве од кај нас си отидва по појаките фирми. И сакам да кажам, ние сме како некоја матица која што секогаш околу нас ние не можеме сами да обстанеме. Околу нас секогаш имало чираци, околу нас секогаш имало деца, луѓе кои што го сакаат за наетот. Има деца кои што завршили гимназија, има деца кои што завршили факултети. Ама ете, му се јавува некоја желба, доаѓа кај нас. И многу, многу потрошивме време за ова дуално образование. Ние бевме тие што притискавме за дуалното образование. Дека без практичната настава не може ништо да се направи. Излагава деца боси со знаење. И што е болно сега? Он ќе заврши 3 години некој средно стручно образование, ќе земе диплома, а е бос, разбираш, не го кривам детето, толку му било дадено. И сега што се случува? И он сега ќе мора 3 до 4 години, диде негдека, да работи на црно, да го соврши тоа што го учил тие 3 години, за да може негдека се запусли. Значи, автоматски на тоа дете му се крата 3-4 години од животот. Наместо он да искочи од училиште, извежбан, спремен, и како таков да се понуди на пазарот, он душеше ќе мора негде да мизерува, ќе мора негде да се прилагодува, ќе мора некој да го, затоа што, еве, например, дали некој би запослил, дали би пријавил некој кој што не му, не ја знае работата. Мислам, најлогично, тука нема многу солење памет, пријавуваш некој кој што допринесува, кој што знае, може да направи разлика во тоа што го работи. А кај нас тоа законите не го дозволува. И што се случуваше? Млади деца, една година, две години, што ќе прави? Ајде, келнерче,
ајде сега повие кладилници, промашени работи, промашени животи. Успелавме, ти викам, со тоа дуално образование, вршевме голем притисок да не ги пуштат учениците кај нас, во реалниот свет, за да осетат материјата, за да осетат работата, да се видат самите себе, дали се они за тоа или не се за тоа. Иначе, замисли сега, имаат они професор по практична настава и група се од 12 до 15 деца и за 45 минути или за еден работен ден сите тие деца треба една иста операција да ја заврши. Фантазија, нешто анормално, тука што не, просторски тоа не може да се направи. И после тоа што се случува? Се случува разочарување, се случува да детето се откаже од работата и идеме само надоле, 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 надоле и надоле. Па еве сега, нека заврти кој сака телефон кај мајстори, нека рече, слушај, мене ми е расипана машината за перење, или имам проблем со чешмата што ми тече, или казанчето не ми пушта вода, што ќе му одговорат? Ај, причекайте за 2-3 дена ќе дојдаме. Зашто? Затоа што нема луѓе. На тоа се сведувам. Да, никој... добрите мајстори заминаа во странство, бидејќи во странство занаетчија е една од најдоброто платени работи. Скоро у било која област која, например, ја бараат, дали е тоа водоводжија, дали е тоа електро, дали е тоа за компјутери, дали е тоа поправка во домо, дали е тоа хаузмајстор, нема човек што не поминал финансиски добро. Многу работа, секако. Ти благодарам за ова широко и обширно излагање во врска со занаетчиството. Ја најдов еден документарец од старата Скопска чаршија, кој знае од која година е ова, снимено од архивата на Македонија во 1982 година. И убаво како илустрација до крајот на емисијата, ќе го пуштиме со тон, нека го слушаат и изгледаат, нека се подсетат, а еве пред да идеме со тоа. Јанко, еден, само, еден... дали може уште само пар секунди? И како не може? Вака, значи, ние имаме еден спот во кој што кажуваме што значи занечиството и што значи го ќе го снема занечиството. Дали си расположен некогаш... Абе, сум расположен уопште, абе, не прашувај такви работи. Пратете, ке го пуштам, без проблем. Фала ти многу, поздрав за тебе. Абе, во секое време, ич не треба ни фала, ништо да кажујете. Ае, сега. Сега и ја малце се фолирам дека не се разбирам од занаетчиство. Еве да видите како се разбирам ја од занаетчиство кога бев 128 кило. Тоа беше се за вечерва. Почитувани гледачи, лека ноќ и Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, шпица одјавна, ве молам.